Во Скопје нема мажи. Леле. Има метросексуалци. Да. И ја ги гледам како купуваат, како вежбаат, како купуваат во Зара по двајца, тројца застанати, нема девојка со нив. И ова ми стои, тоа ми стои, разбираш? Ти го гледаш дека е цел со веги направен, косичките средени, тенски хеланки, да, панталони. И сакам да кажам, нема више поим за маж. Да го видиш, да речеш, уса ко дотран. Да, имаше ламберџикови едно време, сега не се жалете. Како? Со ламберџикови, со брадите, со... Да. А, па тоа, и тоа помина. Гледаш ти кога се сликаат на Инстаграм во теретана, па тоа се мора да биде, знаеш, вака, така. Тоа е многу гејски момент. Во теретана? Па затоа што тоа е гејски момент, што они го носат во себе. И сега 21. век го покажуваат, разбираш. А зошто мора, зошто имаш потреба да кога си у теретана ставаш шминка, тоа никогаш не го оправдувам. И зошто мораш да се сликаш у теретана? Не разбирам, кој е тој екзибиционизам? Еве, екзибиционизам. Вајда исто за мене на плажа кога ќе го видиш со шминка, штикла и менѓуши, не знам, вајда е тоа. Жими све. Жими све. Почитувам, али не разбирам. Пластични такви цели. На скијање на снег слика со све. А ја кога скијам, брате, сум жива вода. После би сега ќе потепаат на улица. Пази се ти, што било. Еднашка добив шипка уште еднаш. Леле, доста. Ајде сега, доста. Пауза, пауза. Да ми го Посебно си одиме, ти прв тргаш, ние после 5 минути.